За ден со добра мисла, за ден со насмевка. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Почитувани, започнуваме со првата тема која што е најавена за денеска. Имено ќе разговараме што е тоа органодарителство, дали има потреба во Македонија од законски измени и прилагодување на легислативата за дарување на органи. Националното здружение на пациенти со механичка потпора на срцето кај напредната срцева слабост и нивните поддржувачи храбро срце, меѓу другото делува за постигнување на одредени законски измени кои ќе олеснат процедурата за донација на органи во Македонија. Таа е крајната цел, но што е мисијата на ова здружение? Разговараме со Боре Минов од Штип, представник од здружението Храбро срце. Добар ден, дали се слушаме, господине Минов? Добар ден, да се слушаме. Поздрав до вашите слушатели на Радио Пела. Јас ви благодарам што се одзвавте на поканата да поразговараме на оваа тема, може би малку непозната тема, но вашето здружение има навистина бројни активности што се однесува до тоа што треба да се направи околу законската легислатива, прилагодување на одредени измени, но исто така и на подигнување на свеста на луѓето да знаат што е тоа органодарителство. Ајде најпрво да кажеме која е мисијата на здружението на Храбро срце, што е она што се прави денеска за да се подигне свеста за органодарителството. Ова е новина во македонското здравство, значи последната година се почна со имплантација на механички пумпи како потпора на срцева слабост. И затоа ние моравме да го направиме ово здружение како помош заедно со државните институции да направиме нешто што веќе државите во нашата околина, а да не зборуваме Европа и светот, веќе поодамна го прават. Значи, механичка потпора на срце значи кога срцето не може да работи веќе само, му е потребна механичка, така наречена, ние популярно ја викаме пумпа, која помага на пациентите да го поминат тој период до трансплантација. Но трансплантацијата за Македонија, сигурно знаете, на минатата година се направи првата трансплантација во Македонија и тоа за големо поздравување. Но се уште свеста кај нашето население, за која јас зборувам, не е до тоа дека е ниска поради тоа што ние не сме доволно добри за тоа, туку имаме малце информации. Значи, наша цел е да со нашите кампањи и останатите активности помогнеме не само на нашата група, ние сме овде 15 до 20 или 30 луѓе. Ние сакаме тоа да биде за добро и на останатиот дел од нашите луѓе во нашата држава и за годините што доаѓаат за нас. Кажете ми, која е потребата од органодарителство? Рековте дека имате членови во здружението на кои што и во моментов им е потребна одредена поддршка, но секако јас ќе се сложам во едно со вас дека никој од нас не знае кога ќе му биде потребна помош од ваков вид. Има ли до вас, стигнуваат ли информации за потреба од органодарителство или за поддршка кога се однесува на механичка потпора на срцето, како што рековте, за помош при поставување на пумпи кои што ќе служат да му помогнат на срцето да работи онака како што треба? Ние покрај тоа што имаме во нашето здружение пациенти со механичка помпа, ние имаме и пациенти кои немаат механичка помпа, но имаат потреба од трансплантација на срце. И тоа е повеќе од потребно, значи неопходно. Ние поради тоа што се уште не функционира тоа во Македонија како што треба,
Предходните година две изгубивме 4 пациенти. Значи, потребата од органодарителство е повеќе од потребна во Македонија. Затоа и ние ги правиме овие кампањи, за да постигнеме да информираме дел од населението, оние до кои ќе допреме, да објасниме дека напредните држави во Европа, и не само во Европа и во светот, туку и оние кои се во нашето окружување, како што се Словенија и Хрватска, тие се веќе и предводници, односно на првите пет позиции на во светски сразмери. Значи, тоа е можно да се постигне и во Македонија. Значи, нашата цел е да ги информираме луѓето дека органодарителството сега е потребно на овие луѓе, но никогаш не знаеме на кого од нас ќе биде тоа потребно. Значи, ние работиме на тоа да ги информираме луѓето дека по закон секој од нас е органодарител ако единствено не се изјасни пред нотар за инакво решение. Кажете ми, како функционира органодарителството во тие земји кои што ги посочивте и што вие како сдружение луциравте како пречки што треба да се надминат за да може тоа да функционира и кај нас? Сега зборуваме во тој правен дел, во законската легислатива. Најпрво ние треба да имаме екипа која тоа може да го прави. Значи, збореме стручен кадар при институциите во државата, здравствените институции. Друго на што ние работиме во Хрватска, ќе ја земам као пример за тоа што е таа една од водечките земји во Европа. Покрај тоа што кога се случува таа мозочна смрт, за тоа ќе ни треба повеќе време и повеќе емисии, но ќе се обидам овде на кратко да објаснам. Значи, кога доаѓа до таа мозочна смрт, кога животот не може назад да се врати, се прашува фамилијата дали ќе дозволи да се донира тој орган. Фамилијата во една таква ситуација, кога го губи својот најблизок, многу тешко може тоа да го решава. Затоа ние предлагаме да се приклучиме на решението кое го направила Хрватска. За време на живот, сите ние да се изјасниме дека сме органодарители, за да не дојде потоа до тие тешки ситуации, разговори со фамилија и се останато. Значи, во европските земји, како што е Хрватска, има органодарителството или решението дека се органодарител, собственото решение го има на возачките дозволи. Или се прават донорски картици. Значи, тоа во нашиот закон го нема и наша борба е да тоа се додаде да, на останатите законски акти да ние добиеме едно такво решение. Докаде сте дојдени со ова лобирање? Докаде сте дојдени во однос на разговорите со надлежните представници на надлежните институции? Дали разговаравте со можеби сопратеници или пак да речеме од Министерството за здравство, бидејќи во секој случај тоа како законско решение треба да се измени во законодавниот дом? Следните неколку дена имаме закажано Zoom средба со министерот за здравство господинот Венко Филипче и таму ќе образложиме нашата цел и нашите барања. Ние на ниво на држава имаме и национален координатор за трансплантација. После министерот ќе напоредно паралелно ќе го правиме контактот и со координаторот. Имаме и други потреби за пациентите, за тоа ако контактираме со Фондот за здравство и тамо имаме закажано средби, а се веќе и направени и веќе имаме постигнато некои резултати, значи ние веќе сме подигнати, не сме веќе на мртва точка, него имаме веќе и некои успеси во нашите активности. Значи следна најважна активност ни е Zoom средбата со министерот за здравство.
Da li imate nekakvi kontakti so prateničkite grupi, so pratenicite, vedeće vo svakoj slučaj vi treba podrška i od toj aspekt. I sledno prašanje mi je vo delot na medicinskata podrška. Da li imame stručni medicinski timovi koji što bi go pravele toj navistina kompliciran i složen zafat za presadување на органи? Со пратеничките групи се уште не сме направиле контакт. Сакаме да оде тоа последователно, значи после комуникацијата со координаторот, министерот и фондот за здравство, ќе продолжиме натаму. А за тимот ние веќе знаеме, имаме приватни клиники во Македонија и имаме државната кардиохирургија каде што беше направена и првата трансплантација. Значи, тие се покажа дека се добри во делот на трансплантацијата и ние имаме тука веќе луѓе што тоа го правеле, но немаме кадар кој се уште немаме кадар кој направил експлантација, односно вадење на механичката потвора, односно пумпата и трансплантација на срце. Тоа е сериозен зафат по нашите сознанија од тоа како тоа се прави во светот. Значи, самата експлантација на механичката пумпа трае некаде од 4 до 6 часа како операција. А плюс тоа е трансплантацијата. Според нас, ние мислиме, али тоа најдобро ќе го каже министерот за здравство, за тоа и сакаме да разговараме, е потребно остручување на кадар кој може тоа да го прави. А додека ние не добиеме тако стручен кадар кој ќе се остручува со луѓе кои ќе доаѓаат тука, како луѓе што ќе ги остручуваат или тие ќе одат надвор од земјата да тоа го прават, тоа ќе го реши самото министерство. Али ние сметаме дека е тоа голема потреба да се докомплетира тој почеток на трансплантација кој почна минатата година и ќе се бориме за тоа да го доведеме до ниво на Европа, на Хрватска, Словенија и останатите. Во секој случај ве очекува долг пат, бидејќи овој процес навистина е сложен. Рековме во делот на легислативата дека има уште многу да се работи, но да. Кажете ми како здружение, што правите за подигнување на свеста кај луѓето? Рековме дека оваа тема малку е на маргините, бидејќи и не се разговара, нити е отворено на ова прашање. Работите и на подигнување на свеста. Чинам дека веќе отпочнавте со одредена кампања. Каков е планот во тој дел? Ние минатата година имавме прв дел од кампањата органодарителство на ниво на Македонија. Тоа го направивме со видеоклипови поради познатата ситуација со короната, видеоклипови од познати личности од Македонија, од сферата на културата, уметноста, спортот, здравството и од нас, пациентите и подржувачите во Храбро срце. И тоа испадна многу добро. Сега од 22 февруари почнуваме со втората кампања од истиот дел, значи видеоклипови по националните телевизии од Македонија. Но продолжуваме и со една друга работа, тоа е кампањи во 10 града во Македонија, кои ги организираме со покровителство и разговор со градоначалниците на градовите, за да тоа го направиме да биде од интерес и наш, и на целото наше население во нашата држава. Значи тоа се чекорите кои што во текот на овие наредни месеци ќе се прави и во текот на ова цела година, што е пораката што би ја упатиле до сите оние кои што во моментот го следат разговорот и дали мислите дека свеста во Македонија е на ниско ниво по ова прашање за органодарителството, затоа што еве јас лично познавам неколку мои пријатели кои што веќе потпишале одредени изјави за органодарителство. Ке одговорам на ово прашање, но уште да додадам дел од работите што ние сметаме дека треба нашите државни институции да ги преземат е и контактите со Хрватска и Словенија. Значи, ние има евротрансплант зона во која тешко се влегува така што ние ќе мораме да ги постигнеме сите норми кои тие ги поставуваат,
но има начини преку договори со Хрватска и Словенија некако да се приближиме до евротрансплант зоната и да направиме да е возможно да овие пациенти кои насушно чекаат на трансплантација да можеме да ги спасиме нивните животи. Што значи тоа евротрансплант зона? Евротрансплант зоната е зона која е направена од повеќе држави во Европа и тоа значи кога ќе се најде некој орган во некоја држава а одговара специфична е таа работа и мора да одговара органот на пациентот, ако нема во нивната држава или на листата се наоѓа од некоја друга држава на горниот дел од списокот, тогаш тој орган се праќа во таа држава каде највише треба. И Македонија е многу мала, 2 милиона, ние кога би влегле во евротрансплант зоната, тогаш бројот на органодарители е многу поголем и шансите да се добие орган е многу поголем. И тоа е многу важна работа на која ние ќе работиме следната година. За слушателите би препорачал, значи, може би ова делува малце морбидно, но не кога тоа се случи во вашите животи. А тоа секој од нас денес може би бара орган, може би треба е во можност да даде, но може би утре ќе треба самиот он или дел од фамилијата да прима. Затоа тоа треба да го погледнеме како една од највисоките хумани достигнувања на човекот, и да работиме на тоа, да се информираме и да бидеме органодарители. А наше со државните институции тоа да го средиме, да го направиме, да профункционира и технички. Сигурно. И ние како држава да бидеме подготвени за тоа што навистина е комплексно прашање по кое што треба сите институции да бидат сразмерно вклучени за да може да функционира како органодарителство. Апсолутно, апсолутно. Јас ви благодарам за овој разговор. Ова е прв пат, но нема да биде последен. Ние ќе бидеме во текст со вашата кампања. Во секој случај ви благодарам уште еднаш. Тоа беше разговорот со Боре Минов од Сдруженијето Храбро срце на тема органодарителство. Благодарам и на вас.